Добро вечер на сите. Најпрвин да ги поздравам сите спортски работници што се овде, почитувани претставници од Министерството за спорт, Гордана Цветковска Бошевска, почитувани пратеници, почитуван градоначалник, заменик, да се извинам во името на градоначалникот, од здравствени причини не може денеска да присуствува овде, почитувани советници, почитувани претставници од Факултетот за физичка култура, здравје и спорт и сите присутни. Би сакал од мое лично име и од името на Управниот одбор на Сојузот на спортови да ви се заблагодариме за присуството во волкав голем број. Сакам да кажам дека оваа година успеавме повторно да организираме оваа манифестација прекрасна на едно место што е малце посвечено. Сепак, ова претставува круна на една успешна сезона на спортистите и спортските клубови. Велес, сите знаеме, е град од каде што потекнуваат врвни имиња од спортот, но ние сите овде што го живееме денешново време, спортистите и спортските работници, сигурен сум дека ќе работиме уште повеќе, спортистите уште повеќе ќе тренираат, за во иднина да имаме што повеќе шампиони и шампионски екипи од градот, со кои што ќе се гордее целиот град и нашата Македонија. На оваа манифестација, знаеме, се доделуваат признанија на најдобрите за 2024 година. И најдобрите клубови, и најдобрите спортисти. Нив би им посакал уште подобри резултати во наредната, уште повеќе работа. Но и на оние кои што не добиваат, секако добиваат само најдобрите, да не им биде разочарување, да работат повеќе до година за да добијат и они признанија. Да не должам многу, уште еднаш од мое име, од името на Сојузот на спортови, би ви ги честитал претстојните новогодишни и божиќни празници и ви пожелувам многу спортски успеси во 2025 година. Благодарам.